Планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани во соработка со Младинската комисија при Федерацијата на планинарски спортови на Македонија, како и Агенцијата за млади и спорт, организира тридневна обука за млади планинари. Едукативниот планинарски камп Пониква 2018 годинава за прв пат ќе се одржи во Источна Македонија под мотото Омасовување на планинарството, дружба и едукација. Обуката се организира за да се побуди интересот кон планината и природата кај помладите, да научат за убавините и опасностите при престој во планина. Кампот треба да му овозможи на секое дете кое сака да планинари како најдобро да се подготви, да научи која храна е најдобра да се консумира за време на планинарската акција. Исто така, кампот има и еколошка цел, односно ќе ја поттикне свеста кај помладите за зачувување на природата и нејзините убавини, кои во Македонија се со непроценлива вредност. Обуката на Пониква ќе опфати теоретски и практичен дел. Во делот теоретската настава ќе се учи преку игри, предавањата ќе ги вршат врвни и искусни планинари, а младите ќе учат како да запалат оган, да врзуваат јазли, подготовка за на планина, потребна облека и обувки во зависност од временските услови. Ќе се изучува ориентација, маркација, прва помош, опасности во планина, како и флора и фауна што се застапени во Македонија. Право на учество на едукативниот планинарски камп имаат млади на возраст од 12 до 19 години, кои се членови на планинарските клубови, членки на Федерацијата на планинарски спортови на Македонија. Кампот ќе започне в петок, 17 јуни, а организаторот обезбедува храна и сместување за секое дете. Бројот на учесниците е ограничен, а за децата учесници потребно е да се достави потврда од матичен лекар за здравствената состојба, како и родителите да потпишат согласност за учество.